Министерството за образование и наука и Бирото за развој на образованието, со поддршка од Канцеларијата на УНИЦЕФ во Република Северна Македонија и Реактор Истражување во акција, спроведуваат сеопфатно истражување во основните и средните училишта, поврзано со здравствената криза и ковид-19, што во голема мера влијаеше на начинот на кој што се реализира воспитно-образовниот процес во нашата земја. Како што известуваат надлежните, основната цел на истражувањето е да ги сумира сите релевантни искуства и да го процени севкупното влијание на пандемијата ковид-19 врз образовниот процес во земјава, преку вклучување на сите засегнати страни, даватели и корисници на услуги во образовниот сектор, директори, наставници, родители и ученици. Ова истражување ќе даде директен увид во различните искуства и важните аспекти во учењето на далечина. Добиените сознанија ќе се искористат исклучиво за анализа на постојната состојба и за креирање на идните планови и активности во образовната политика. Затоа од Министерството за образование и наука повикуваат да го споделите вашето мислење и искуствата на прашалниците што се достапни на веб страницата на Министерството за образование.